Во Прилеп вечерва почнува Пиво Фест, продолжениот викенд, одлична можност да се посети фестивалот на пивото Искарат. Каролина Дурло во живо и во овие вести. Каролина, каква е атмосферата на стартот во фестивалот? Маријан, како што рековме и во вестите во 16 часот, навистина овде како одминува времето, дефинитивно се повеќе се вжештува атмосферата. Во моментов овдека мене ми е многу бучно, бидејќи Слаткаристика се подготвуваат за вечерашниот настап, а како што кажавме и во првото наше јавување, вечерта целта, овај, честа ќе ја имаат да ја отвори токму Саша Ковачевиќ, кого најмладите посетители што се оваа година на Пиво Фест со нетрпение го очекуваат. Исто така, покрај Слаткаристика, кои што рековме во моментов се подготвуваат, настапите се најавени на повеќе диџеи, познати македонски диџеи, кои треба да ја забавуваат публиката до раните утрински часови. Според најавите на организаторите се очекува дека оваа година Пиво Фест 2015 ќе ги надмине сите досегашни очекувања. Имено, особено за викендот, се очекува дека бројката ќе достигне над 400.000 посетители. Како што веќе е познато, како што на повеќе наврати кажавме, дефинитивно главната ѕвезда на годинашниот Пиво Фест 2015 е Дино Мерлин, кој треба да настапи в недела, а додека во сабота исто така ќе настапат и популарните и за постарите генерации, но и за поновите, Оливер Драгоевиќ и Неда Украден. Значи, во секој случај можеме да кажеме дека градот под Марковите кули веќе дише во пулсот на Пиво Фест 2015. Па сите оние кои што немаат некоја друга попаметна работа, ќе речеме, овој викенд нека се упатат во Прилеп, бидејќи навистина ветуваме извонредна забава. Така, Каролина, јас ти благодарам, очекуваме голема посетеност на фестивалот.